Е, абе, едно дрво бе да не остане Скопје, бе. Овие ги критиковавме, оти многу сечеле дрво, овие джапоарни, ама исто онде расадник, аеродром, тоа све згради ке правеле на расадник. Да ме битно било да се градит. Шио ми га Ѓуро. Се наоѓаме во населбата Гол. Ало, еј, би ти реков да прекинеш дека снимаме. Значи снимаме во моментот, можеш да застанеш со работа. Се наоѓаме во населбата Голобрдо, каде што се случи немилиот настан. До мене е господинот Блажо, кој што ќе ни објасни што поточно се случи. Добра вечер. Добра вечер. Што се случи? Одегде знам, ја тука сум бил задревал, разбираш ли ме ти? Остави го воа детто, божем, да пазе тука, да све. Оно ти млад, ки нисал на бензинската пумпа од тамо, цигарили, да дргли, шо ги знам шо прават. У тоа време да ти доа тука, тројца, четворица, насадиле го дрвото тука. И до, дек да доја воа, ја не знам на шо личи тоа да се седе, саде дрва у свет полнок. Па вака, ако продолча, не знам тоа, па паркинг место нема да има, човеца нема да има каја се паркира, бе. Диво, млади, млади, диви, не знам шо да речам. А, дали... А, ало, еј! Абе, ти реков да престанеш, гледаш дека снимаме, дали си нормален? Ке земам тоа пилота, ке ти изречам сониза, дали си нормален? Дали очекувате некакво решение од владата? Абе, шо владата? Владата не може да нафтаса? Те сузбија го криминало, сузбија корупцијата, сузбија опозицијата. Шо све не сузбија тука, ама зеленило, ако не сузбија, тоа само расте. Па вака, ако дои тие децата, па ќе кажем и за родителите да знаат тука. Имат ли бе родители тие млади у 4 саатот, 3 саатот на полнок на место да спијат све, да доаѓат тука и да садат дрва, да садат зеленило на место за паркирање? Па шо лиша, та луѓе ја е стока ли е? А дали... Абе, што ти кажав ја на тебе? Што ти ка држам? Што ти кажав ја на тебе? Тоа се родителите. Родителите да не ги испуштат децата. Па по-убаво нека си одат деца, нека тука такви бели да прават тука за Република Македонија.